Тоа е едно исто од енигмите на оваа кампања. Мислам дека многу рано коалицијските партнери во владата ДУ и СДСМ ја отворија битката едни против други. Да, тоа може би е и делумно потребно и оркестрирано, меѓутоа ми се чини дека они искрено влегува во војна за гласовите, веројатно дека СДСМ као 2016-та свати дека има потреба од коркус албански гласови ако сака да има чиста победа и влезе во таа војна и мислам дека повторно ги бара гласачите, тоа се оние прибегани гласачи на ДУИ, кои што Алијансата не може да ги придобие и мислам дека СДСМ повторно атакува таму во таа отворена војна и изјава една многу сериозна на председателот на СДСМ дека време е ДУИ да оди во опозиција и така натаму. Тоа е веќе над политичка кампања. Мислам дека тоа е реторика, искрено ја кажа, и мислам дека се отвара таму сериозен фронт меѓу нив, бидејќи тие 1-2-3% у тотал, или да речеме 5-6%, кои може би албански гласови, у тоталот на албански гласови висат и може СДСМ повторно да ги врати, може да направи драматична промена на со како ќе биде и крајниот исход, односно дали СДСМ може да има чиста победа на овие избори. И обратно, ако